Петка седми, да игруваш лошо. Я се дам повече. Ще си почесова. Значи бараните, нашите барани са инспекторите да го преиспитуват тоа забраната за јукром и се утврди дека не е единствениот загадувач јукром. Уште еднаш ги предадовме нашите барања, го предадовме тоа писмото што е и тие зедоја обрска само дека ќе го пренесат на предпоставените кои ги немаат. Ви кажем дека директор немало. Мислим дека и сигурни сме дека ќе и завршимо сите работи околу тие филтри.